video. Извините, що вирікув на нема дігром із мегію епізоди. А це дещо велика незгода. Я зіграв і снімав, а потім не місце сніми. І сега, извините, що їм 100 трофей, а не 47 кутога ж. Може, зараз і код го задохну. Верам, некак і ми опрастите. Це так велика грішка, що сум направив, а не сум снімав. Ой, колко е гласно, да нормали ми малце. Ето так, на мене. Звините, ако не ме слушавте, ова е ново видео. И... Ааа, умрахме веќе. Умрахме веќе, каква несреќа. После ми јас шо не сум го снимал видео, а то мислам дека тоа видео е несреќа. А сега пак. Иначе ова епизод ќе излезе утро, оти буквално е 12:03 сато. И зато нема да излезе денес, току утре. И утре спремаме на нова игра. Давай, го тапавме. Значи, ако не слушав, то ти много гласно беше музиката, не ми се снимаше и то. Не ми се снимаше видеото. Сам јас не сум го пуштил да снимам, а се мислам дека го пуштив и имам 100 трофеи. Јап. What? Вели, лего вошел ден, а се те пушта со роса со некој друг. Или може да беше там мечката нита? Хе-хе, уеджли сърну. Така да помняхме и ова. Ова ќе види до 160-70 ќе види. Ако от това немајте да държите за сбор. Ако от това не знам да се... Значи... во друго видео ќе по... О, браулер! Во ново видео утре ше ќе изгледа, ама не ова, ќе поздравам вие, така да пишете ми во коментари кои вашите имени усвари, да, за да ме поздравам. На сега ајде да го видиме како е овај браулер. Е, роса, ама ипак е добра. И да одим он ме на роса. Видите, барли шо не го кладам. И едно шо ме грте. Знам и сите дека ви е грт. А е роса. Утреки ми и една игра со футбол. Така да... И то ке ми е сериал. Не знам, аз три сериали на една шо творим. Ама ке мешам. Две видеи во еден ден, со едното, па со седниот сериал, па со другиот сериал, другото. Значи, утре таа со футболо, па Роблокс ки играме, вчера шо го започнувам сериало. И утре ке изгледа три видеа. Знам дека тоа ке е много тешко, ама мора. Идеме. Брате мили. Е, сега да се плашам оти. Значи, кој имате утата искористено на роса, скоро па не може да давате пот. Ја, не може да давате. А е, много јак штит. Може да се нарече кој штит. Не, смисли варвар. Некој начин е и панцир и армар. Чека да видиме дали овде имаме нешто. Е, немаме. Иначе, кога идам до 900 прем клан и сите асаджаните, кога се вика CZ Family,
Значи, сите се джавините ке имате на видео кога ќе го правиме. И ова видео ќе се вика Срдњовикар, ко се вика, кото е малко глупо. Ама ќе прочитате по наслово. Ајде да не откривам се се. Ајде, дојди, оприво Макси. Ааа, са стајкем без опасно кога го имам ова штито. Ајде сега и ова нита да ја уништиме и одиме се на поко. Ајде бе. Вау, без. Ами и шелке ја. Испотепа Роса. Ура, где си пошел, брати? И Роса ке испотепа Роса. Вау, колко точно звучи. Ай, забавя. Победихме. Ай, ела, колко малце ме дава токени. Сега одиме плей и одиме за игра. Чекай, от 170 ке види. Ага, се да види дълго видеата. Кой снима видео за 6 минути, ако игра? Или 106. Одиме, се снимаме 6 минути и пол. Ке види до кај 10 негде. Вау, рад ми ставаше за да го изтеп. Ајде, ела Шели. О, не мак на полното. Ту. Ааа, брат, мислиш дека ми избега? Ва. О, не. Не, влегов на шоуден. Чекай. Одиме. Увлегваме. Уа. Но само да не изкористи шутата. Оу, изкористи я много касна. Значи, ако има круг човека около него, не знам кога да ви обяснам, ако дебел круг около него, ако има, то значи, ако има лута. И ако му е жел, той круга, не портокалев, а на нашата съшета. Ще ви покажем сега. Какия му лута? Какия му лута има една църта, како... Не ето, не се сега. Ама не е цяла кружната. Съм то е, ама... Може да го видиш по браулера, шо не е ни твой другар. Дори от другарите имаш да видиш. Гледате, имам дебели църти сини. И ако го направим вака, има и жълто. What? Ми се сбегна. What? What? Извините, ако нещо слушате, моите родители са овде. Дойде. И ова е скоро полуфинале. И то. Сега одиме да влезем в шоудън. Ааа, како седи. Айде, дойди, као боксен меч седи. Power. Ај, сега одиме на друг... Брат, ми се смагна пак. Ајде, оди. Бркай бе. Топ. Ааа, добре. Чекайте малце. Снимам. Йо, беше предпо... Ей, да ми е! Браво, забаре!
А если да, почнем последнюю партию, не за что родители не дойдут. А как соговорим, 106, а другая то до 200, другая эпизода, кеби за 3 дена, 2 эпизоды кеба, одна то как идем до 200, а другая то до 240 какой-то. Ойди. Сега да узем и последнюю вещь только изыграл. А, не, нито. А, сега не имаш ништо, брате. Сега одим да вземем уштова кутия и барам логи преко токи да вземем Power Cube. Айде. Айде му най упримо. Айде. Добре. Го ништихме и я упримо. Сега ще двайца луѓе да отепаме или некој друг да отепа. Ау, е, после мови я влегувам во Шоуден. После мова влегувам во Шоуден. И влегов во Шоуден. И сега още последниот за овој видео човек. Е, теросаве. Гледате, усвирнув и та дојде за да ја отепам. Дойди бе, маму. И победихме последната партия. What? Так е не надави. И това беше за овие сенал, ако ви се допаднува, доколко ви се допаднува, ставите лайк, шер и субскрайб. А ние се гледаме утре со ова видео, кога ќе окончам. Чао!